Подготовките за започнување на теренските проверки засилено се одвиваат. Завршено е печатењето на материјалите необходни за спроведување на проверките, а во тек е процесот на нивно дистрибуирање до подрачните оделенија и канцеларии на Државната изборна комисија, информираат од ДИК. Во исто време, како што е наведено во сообщението од ДИК, се одвива и едукација на ангажираните анкетари, која ја спроведуваат контролорите, односно вработените во подрачните оделенија и канцеларии на Државната изборна комисија. Веднаш по завршувањето на овие два процеса кои паралелно се одвиваат, ке стартуваат и теренските проверки, посочуваат од ДИК. Од Државната изборна комисија информираат дека на првата наредна седница ке расправа за можноста сите неконзистентни записи да се објават на интернет страницата на ДИК заради транспарентност на процесот.